Три работнички на Баргала од денеска се без работа откако од фирмата решија да им потпишат отказ. Решенијата на потпис им се понудени уште во утринските часови, но работничките одбиле да ги примаат и потпишат, бидејќи образложението недисциплина, според нив било инсинуација. Ниту сме биле недисциплинирани, ниту сме сработиле лошо, ниту пак сме добиле опомени или казни. Објаснија утринава изненадените работнички. Новиот момент во фирмата, кој подолг период јавноста ја анимира со бројните финансиски проблеми, стигна и до синдикатот, од каде велат. Кога ги контактирав, им ги кажав нивните права за понатамошно делување и на кој начин би можеле да им пружиме на правна заштита во овие дадени моменти, тие, бидејќи не ги потпишале решенијата, јас ги насочив да внимаваат, да ги запазат роковите за приговор на решенијата кои што им се доставени, за да можеме понатаму ние постапката да ја тераме и да им дадеме правна помош во понатамошната постапка која што би ја воделе како синдикат. Од друга страна, менаџерот на Баргала, Наум Барзов, во врска со случајот вели: Не верувам дека отказите во другите фирми се јавно коментирани од ваша страна, како во случајот со Баргала, но еве да ви одговорам дека дисциплинските постапки се поради неоправдано отсуство од работа во повеќе наврати. Напиша Барзов. Баргала е предмет на медиумски интерес не само на телевизија Стар, туку и на многу други медиуми. Посакуваме еден ден да ве бараме да искоментирате напредок и успех во работата. Стои во одговорот од информативната редакција на телевизија Стар. Сепак, дали трите работнички со или без право добиле отказ, ќе кажат надлежните. Но одлуката на отказите коинцидираат со штрајкот од почетокот на овој месец, кога мотив личности, меѓу другите, беа и сега отпуштените работнички. Дали недисциплината всушност е барањето на неисплатените плати?